Одбројуваме до испраќањето на 2021 година и дочекот на 2022. Само уште еден ден остана од годината која што на многумина ни донесе главоболки, нервоза, а на некого и најлошото, токму поради пандемијата. Граѓаните денеска беа видно расположени и среќни. Велат ќе ја дочекаат новата година само со една мисла, ќе си посакаат многу здравје, а останатото, велат, само ќе си дојде. Новата година, оние кои што ги сретнавме и кои зборуваа пред нашата камера, велат ќе ја поминат во домашни услови со оние кои што им се најблиски и најсакани, семејството и пријателите. Што ќе ја памтите годината? Поубаво. Што ќе си посакате за 2022? Секогаш здравје пред се, па после се друго. Каде ќе ја поминете новогодишната вечер? Па би требало некаде излезени, па во домашна атмосфера. Што ќе ја памтите годината? По ништо. Што ќе си посакате за 2022? Само здравје. Каде ќе ја поминете новогодишната вечер? Традиционално дома. Со друштво? Со друштво. Годината што изминува, дај Боже, никогаш веќе да не се повтори, да помине ковидот, да бидеме посреќни, поздрави и на сите им посакувам се најубаво, заедно со моите внучиња, моето семејство. Еве сме излезени да прошетаме малку. Што ќе ја памтите годината? Никако. Па не кажам, до сега не била баш најсреќна. До сега баш не, како нека да биде другата подобра за сите. Ја мислам и за мене и за сите, пошто била црна година. Тај сега дојде нова влада, па ќе види што ќе направат они сега, што обеќале за малиот човек, за мене, за вас сите да биде подобро. Вас на приватно поле ви беше ли среќна годината? Па како да ви кажам, јас од град повратник овде пред 4-5 години и само гледам дека некои многу работи овде не се средени. Мислам, за малиот човек, социјалата е многу слаба, кога ќе видиш колку е снимање, така ли? Дека не е најдобро, и тоа збориме за тоа, дека не е најдобро, баш тоа. Што ќе си посакате за другата година? Па многу среќа и успех за мене и за сите вас. И дај Боже да оваа нова влада што ќе дојде, да малце пркнеме да видиме и бел ден. Ќе ја памтите годината што поминува? По ништо. Што ќе си посакате за другата година? Само здравје. Ништо друго. Новогодишната вечер, како ќе ја поминете? Дома лежејќи, гледајќи телевизија, што друго? Здраво, како ќе ја оцените годината што поминува? Дали ви беше успешна? Имали сме добра година. Идеална година. По што ќе ја паметите годината што поминува? Па, заради внучето, што ми е среќно, сите живи, здрави, весели. Па. Што ќе си посакате? Здравје. Пари одат и доаѓаат, душо. Само здравје убаво. Да сме живи и здрави, Господ на сите, све нај, нај. Е, така. Дали за новогодишната ноќ можеби тука ќе дојдете пак на плоштад? Не, баба не доаѓа. Стара е баба. Ќе си легнам ја. По што ќе ја паметите годината што помина? Па што може да ја паметиме? Гледате што се случува. Ништо многу позитивно. Ама белким ќе биде подобро. Што ќе си посакате за себе за другата година? Најважното, здравје и среќа. Новогодишната вечер, дали можеби тука ќе ја поминете или на друго место? Не, дома, дома. Дома, во домашни услови. Со друштво? Не, сам. Сам, и оваа година сами ќе биде. Did you have a successful year, 2021? Yeah, very much. What would you wish for yourself for the next year? Oh, that it will be a blessed year for everybody and that we'll get out of lockdown and, I don't know, it will be normal, I guess. Are you here for the vacation? Yes, very much. And do you like here? Very much. But now that we see that it's nicely set up, we're thinking of coming here.